Почитувани гледачи, добар ден и добре дојдовте во уште едно ново, но последно издание за оваа работна недела на емисијата Во тек. Јас сум Мартина Пруковик-Кустовска и со мене ќе бидете се до самиот крај на денешното издание. Како што знаете, како што споменав веќе во изминатите емисии, денеска ќе можете да зборувате на тема која што вие ќе ја одбирате. Реков дека ќе направиме еден приглед од минатата недела, меѓутоа ете сакам да ви дадам можност да зборувате пошироко на теми кои што сметате дека треба да бидат прокоментирани токму во оваа емисија, во ова денешно издание. Меѓутоа ќе имаме уште една тема на која што ќе може да зборувате, а тоа е Бујар Османи, Македонија останува посветена на реформите. Именно во секој момент очекуваме да се вклучиме на пресконференција на вице-премиерот за европски прашања Бујар Османи, каде што ќе ги презентира статусот на имплементација на планот 369. Презентацијата е во пресрет на објавувањето на извештајот на Европската комисија за напредокот на Македонија на евроинтегративниот пат кој треба да се случи на 17 април. Османи вчера во Брисел напредокот го представи пред високата представничка на Европската унија за надворешни работи и безбедност Федерика Могерини. Она што сакам секако да го прочитам на самиот почеток, тоа е конкретно за планот 369, што значи правецот на реформите кои ги предлага владата на Република Македонија поместени во планот 369 произлегуваат од програмата за работа на владата 2017-2020. А го зема во предвид политичкиот договор од Пржино и ги следи препораките од средбите на високо ниво со представниците на институциите на Европската унија. Насоките од Европската комисија во итните реформски приоритети, препораките на групата високи експерти за системски прашања од владење на правото во врска со следењето на комуникациите, како и низата препораки до владата од изминатите години од телата на Советот на Европа, Венецијанска комисија, ГРЕКО. Препораките на ОПСЕ и ОДИХР, на одите и препораките од годишните извештаи на Европската комисија, вклучително и од пристапниот диалог на високо ниво, заклучуците од министерскиот диалог за програмата за економски реформи, заклучуците од редовните состаноци на телата на спогодба за стабилизација и асоциација, документот подготвен од група граѓански организации насловен како предлог за итни демографски реформи и резултатите од консултациите со граѓанското право. Предложените мерки од првата група содржани во овој план треба да се реализираат секако се очекуваше, односно да се реализираат до локалните избори. Останатите мерки се разработуваат од страна на надлежните институции и секако влагаат во втората и третата група мерки кои треба да се реализираат секако до одржувањето на Советот на Европската унија, како и оние кои ќе треба да се реализираат, односно кои се очекуваше да се реализираат до март оваа година или пак до објавувањето на сега редовниот извештај на Европската комисија за Македонија. Тоа е она секако за планот 369. Како што споменав, првата тема можете да зборувате секако за реформите, за планот 369, а втората тема секако, како што реков, е слободна, можете да зборувате за се она што сметате дека е важно да се прокоментира. Јас чисто можам само некои насоки да ви дадам. Имено, до сега неколку пати кроз тек на моабетот, кој што сме го правеле токму во оваа емисија, на неколку пати се јавили гледачи кои што токму сакале да зборуваат и за иселување на младите од Македонија. Меѓутоа, секако тоа после пресконференцијата, сега се вклучуваме на пресконференцијата на вице-премиерот за европски прашања Бујар Османи, а веднаш потоа се враќаме назад во студиото. Почитувани, синоќа досно се вратив од Брисел, каде што со представниците на Европската комисија, меѓу кои со подпредседателката Могерини, меѓу другото ги утврдивме последните информации околу реализацијата на планот 369, како и вкупниот резултат во однос на европските интеграции на Република Македонија со спроведувањето на овој план. Дозволете да ја пренесам пораката која што беше соопштена скоро од сите соговорници, а тоа е дека Македонија успеа да испорача исклучително продуктивна реформска агенда во изминативе 9 месеци и дека Македонија е повторно вратена на европскиот пат. Денес, кога се навршува
периодот за имплементација на планот 369, дозволете да констатирам дека планот е успешно спроведен, а реализацијата ги надмина и најоптимистичките прогнози. И за некој ден, тоест точно на 17 април, очекуваме и се надеваме дека планот ќе биде крунисан со веројатно најдобриот извештај на Европската комисија за состојбата и напредокот на земјата и со чиста, безусловна препорака до Советот на Европската унија за почеток на преговорите со Република Македонија за полноправно членство во Европската унија. Планот, како што знаете, беше поделен на три дела според рочноста во кое што се имплементираа реформите. Реализацијата на делот 3 од планот 369 заврши во ноември минатата година и ја исполни целта за која што беше наменет. Делот 3 беше крунисан со одржување на фер, слободни и веродостојни избори, нешто што беше потврдено како од страна на наблюдувачката мисија на ОПСЕ ОДИХР, така и од најрелевантните домашни и странски организации кои што ги наблюдуваа изборите, а нивните извештаи потоа беа потврдени и од представништвата на најголемите пријатели на Република Македонија, како што се Европската унија и Американската амбасада. Делот 6, иако поради природата на реформите го следевме заедно со делот 9, беше валоризиран во стратегијата 2025 на Европската комисија за проширување со земите од Западен Балкан, каде директно и прецизно беше нотиран реформскиот напредок на Република Македонија и беше потврден европскиот курс на земјата. И последниот дел, делот 9, веќе може да се каже целиот план 369, завршува сега, тоа е со излегување на извештајот на Европската комисија на 17 април, кога што, како напоменав, очекувам да биде крунисан со најдобриот извештај на Република Македонија досега и се надеваме со чиста, безусловна препорака за преговори со Унијата. Пред да почнеме со преглед на усвоените реформи, дозволете да додадам уште нешто. Сите овие реформи, кои што ќе ги прегледаме како донесени закони, имплементирани решенија, изготвени стратегии, се донесени низ целосно, транспарентен и инклузивен процес, внимателно минувајќи ги сите фази на јавна расправа, имплементација на забелешки, вклучување на граѓанскиот сектор, консултации со опозицијата и најважно, сите имплементирани реформи го имаат поминато и соодветниот необходен филтер на Европската комисија, на Советот на Европа, на ГРЕКО и така натаму. Сите овие реформи се усогласени со мислењата, забелешките и препораките на релевантните меѓународни институции. Тоа ја прави успешноста на планот 369 уште поважна, затоа што неговата реализација покаже едно ново ниво на зрелост, еден нов квалитет во изградбата на демократско општество, квалитет кој се надевам дека сите научивме и поради тоа ќе продолжиме и во иднина да го негуваме. Ќе одам на сличен начин како на претходната пресконференција, ќе елаборираме реализацијата на мерките. Реформа, нема да ги коментирам, значи знаете дека се водевме по принципот семафор систем, каде што имаме мерка утврдена, рок на реализација, институција носител, институции придружни, значи учесници и статус на реализација. Со зелено се означени мерките кои што веќе се реализирани во рамки на роковите. Ќе спомнам неколку од нив, меѓутоа ќе се задржам само на одредени делови каде што евентуално има одложување. Иначе, генерално, иако сметам дека овој план не може да се анализира во проценти, затоа што има квалитативно различни мерки во истиот план. Имате една мерка која што може да има тежина колку 50% од другите мерки во планот. Меѓутоа, бидејќи се инсистира на проценти на реализација на мерките, можам да кажам дека
како што реков, надминати се најоптимистичките очекувања и степенот на реализација е над 90%. Очекувавме вчера дека ќе биде и 95 до 99%, меѓутоа одредени закони, како што знаете, во последен момент беа одложени поради барање на опозицијата за дополнителни консултации, иако го поздравуваме фактот што опозицијата се врати во собранието, ги изгласа двотретинските закони кои што се важни, бидејќи од почеток повикувавме дека овој проект, проектот Македонија во Европска Унија не е ексклузивен проект на една влада или на оваа влада. Тоа е проект на целото општество во целина, на сите влади до сега. И не инсистираме на никаков ексклузивитет во реализирање на оваа најважна цел за државата, која што е барање на граѓаните. Така да, уште еднаш, ако зборуваме во бројки, реализацијата е над 90% од планот, односно од вкупно 103 мерки кои што беа предвидени, само десетина се не се реализирани, во, односно помалку од 10 во овој период, иако ќе ви образложам зошто е тоа така. Меѓутоа, пак ќе кажам дека квалитативно мерките се различни. Значи, стратегија за реформа во правосудниот сектор, рокот беше декември 2017, веќе е донесена, прифатени се сите препораки и извештаи од Европската комисија, од Венецијанската комисија, и тоа е најобемниот документ кој што ја утврдува политичката и односно рамката како ќе се реформира судството во наредните три години. Законот за утврдување на факти реализирано, одиме понатаму, значи вратете се назад. Уште ето. 1.1.4 донесување на закон за изменување и дополнување на закон за судовите во делот на основите на дисциплинската одговорност. Овој е еден од тие закони кои што требаше да се донесат вчера, меѓутоа поради потребите и на опозицијата и на Европската комисија за дополнителни консултации ќе се донесе понатаму, иако владата го има донесено овој закон. Реализирани се овие три мерки. Донесување на закон за бесплатна правна помош. Овој закон беше подготвен со помош на експерти од Европската Унија. Донесен на влада. Меѓутоа, во собраниска процедура, во јавната расправа, излезе дека има амандмани на над 53% од членовите во законот. Согласно процедурите, кога има амандмани на повеќе од 50% од текстот на законот, тој се враќа повторно на доработка. Така да, ова е важна придобивка на демократскиот процес во државата, дека нема веќе наметнување на решенија од страна на владата или на политичкото мнозинство. Туку јавната расправа може да ви го врати законот назад, затоа што ќе ви даде десетици или стотици амандмани кои што вие сте обврзани потоа да ги разгледате. И од самите и од меѓународните партнери ни е укажано дека враќањето на овој закон е придобивка на демократскиот процес и на новиот пристап кој што владата го има во однос на инклузивноста и на вклучување на сите во процесот. Овие мерки се реализирани исто така. Све што е зелено е реализирано. Значи, во делот на правосудството, мерките од планот 369, видовте, се само два закони за бесплатна правна помош, кој што е вратена доработка заради мислењето на јавна расправа и за дисциплинска одговорност на судиите, каде што поради барање на опозицијата за дополнителни консултации, меѓутоа и на други релевантни фактори, дека сепак е тоа важно прашање е вратено на доработка. Во делот на безбедностните служби, вчера собранието изгласа многу важен закон за оперативно-техничката агенција со двотретинско мнозинство, што значи суштинска реформа во безбедносните служби, бидејќи веќе нема државната ова агенцијата за безбедност и контраразузнавање, дирекцијата за безбедност и контраразузнавање нема да прислушува, туку ќе биде само странка во барањето на прислушувани материјали, како што ќе бидат и царина, како што ќе бидат и финансиска полиција или пак другите институции. Односно, целиот процес се префрлува во независна агенција, како што е оперативно-техничката агенција. Значи, сите овие мерки во делот на безбедносните служби се реализирани.
после можеме, доколку имате прашање за било кое од овие поединечно, може да образложам, во делот на собранието. Понатаму све е реализирано. Една мерка не е реализирано, носење на етички кодекс во собранието. Имав состанок заедно со премиерот, имавме со председателот на собранието, не информираше дека драфт текст на етичкиот кодекс е подготвен, меѓутоа за ова треба консензус од сите политички партии и се договориле дека во мај месец, кога ќе биде процесот кој што го нарекуваат Жан Моне, на усогласување на ставовите помеѓу политичките партии, ќе биде усвоен и текстот на етичкиот кодекс. Значи, ова е барање на собранието со цел консензус на сите политички партии и единствена мерка која што не е донесена од воделот на собранието. Понатаму, во делот на именувањата исто така, избор на јавен обвинител, пополнување на испразнетите места, избор на членови на Уставен суд, членови на Совет на јавни обвинители, раководни лица преку транспарентна и конкурентна постапка, сето тоа е реализирано. Избор на судии за испразнетите места е реализирано. Во делот на реформа на јавната администрација, значи, гледате дека има различни мерки. Например, стратегијата за реформи во јавната администрација е обемен документ во кој што работеле стотици луѓе. Документ кој што неколку пати е пуштен до Европската комисија, вратен назад со забелешки, прифатени забелешките, повторно вратен на мислење, повторно се додека владата го има усвоен. И ова е сериозен документ кој што повторно ја дава рамката за реформа на јавната администрација во наредните години со акциски план, со предвидени финансиски средства за реализација на истиот. Понатаму. Советот за реформи, добро управување, понатаму. Значи, све што е зелено е реализирано. Понатаму. Овие три мерки од планот не се реализирани поради тоа што Европската комисија бара дополнителни консултации, поширок процес на консултации со цел да се реализираат овие мерки. Реализирани мерките, понатаму, борба против организиран криминал и корупција, реализирано, понатаму. Медиуми, све е зелено, понатаму. Усвојување на нова стратегија за соработка на владата со граѓанскиот сектор. Тука, овој процес е пред финализирање. Меѓутоа, само заради фактот што во мерката пишува усвојување, не можеме да го преиначиме во реализирано. Инаку, целата процедура, целиот пат до усвојување е завршен. Сега треба само моментот на усвојување во владата. Меѓутоа, толку бевме прецизни во реализација на планот. Поради еден збор усвојување, мерката останува жолта до усвојување на седница на влада, иако тоа е техничкиот процес, бидејќи најдолгиот пат од формирање на совет, од преговори, гласање и така натаму е завршен. Меѓутоа, бевме прецизни и до последен збор во означување на мерката заради кредибилност на целиот план. Понатаму. Реализирани мерки. Понатаму. Во делот на миграциите, подпишување на договорот со Frontex, знаете, тоа се преговори, има неколку рунди на разговори, има одредени политички моменти каде што се разбира ние ги браниме нашите позиции во овие преговори и затоа овој процес се уште не е завршен, меѓутоа исто така постигнат е голем напредок во овие преговори. Понатаму. Донесување на закон за странци, законот е влезен во собраниска процедура, меѓутоа не е донесен, така да ние се уште го водиме за нереализиран, иако целата постапка е завршена и само треба финалниот акт на гласање. Понатаму,
воспоставување на информатички систем за интегрирано гранично управување. Овде никогаш немало рок, бидејќи ова е тековен процес и затоа се уште него го држиме жолто, бидејќи треба да држиме внимание на таа мерка, односно дека треба континуирано да се реализира. И закон за употреба на јазиците. Дозволете на крај да констатирам дека со завршување на планот 369 не завршуваат реформите кои што се предзнак на оваа влада, туку напротив, оваа агресивна реформска агенда ќе продолжи и во иднина, и тоа во насока на имплементација на процесите кои што произлегуваат од шесте водечки иницијативи на стратегијата 2025 на комисијата, како и сугестиите, коментарите и забелешките кои што ги очекуваме на 17 април со извештајот на комисијата. На крај, вистинска валоризација на овој успех ќе представува и успешното надминување на прашањето за името со Грција, па преку почеток на преговори со Европската Унија, уште повеќе да се зголеми реформскиот курс на државата. Само преку таков пристап ќе обезбедиме по-квалитетно, по-правично европско општество за граѓаните, како основен предуслов за прогрес и напредок кој ќе обезбеди и поголема благосостојба за граѓаните. Почитувани, и благодарам на вниманието, а сега ќе ми дозволите и на албански да направам презентација. А јени готи? Тандеруар професуесту ме. Така, тоа беше прес на вице-премиерот за европски прашање Буер Османи, каде што секако го сподели планот за 369, односно извештајот за планот 369. Прашањата новинарските, верувам и препоставувам дека ќе имаме можност да ги пуштиме во следниот дел од емисијата во ТЕК, така што ние сега продолжуваме понатаму со темите кои што ги отворивме, темите на кои што денеска можете да зборувате. Буер Османи, Македонија останува посветена на реформите, како што впрочем ми кажа пред малку. И втората тема ќе биде отворена, односно слободна тема, нешто за што ќе вие би сакале да зборувате токму денеска. Јас чисто споменав, ете, бидејќи имаше гледачи кои што неколку пати до сега токму во оваа емисија коментираа за иселувањето на младите од Македонија, можам да кажам и морам да споменам дека на вистина се уште постои на таква индиција каде што младите се уште планираат да заминат од оваа држава, се со цел да најдат подобар живот. Тоа е една од можеби темите, една која што вие чисто моја препорака до вас, на што би сакале вие да зборувате. Може да зборувате секако и за здравството, и за сите оние нешта кои што сметате дека треба да се спомена токму во ова емисија. Секако и за темите кои што ги имавме во текот на ова недела. И токму затоа, всушност, не објаснив, не ги поставивме на тој начин, како преглед на теми од минатата недела, затоа што на вистина ова недела беше актуелно доаѓањето на Никос Кодзијас во Македонија и секако за интерпелацијата, која што ми се чини дека два дена зборувавме на тие теми. Па токму и затоа, отворам денеска слободна тема, заедете малку пошироко да зборувате и да ви остава можност да кажете вие што сакате денеска и на која тема да се обратите. Одиме со првиот гледач. Добар ден. Ало. Повелете. Добар ден, Мартина. Повелете, добар ден. Ве поздравувам, душо, и сега... Благодарам. Ке пробам од тоа што слушнав сега од господинот Буер Османи, или од пресот. Добро. Да, овој, јас лично своје мислење искажам и би ве замолила, вие бар држите до тоа, не би сакала мојата дискусија некој да ја дискутира. Добро. Затоа што никогаш не сум дискутирала по ничија дискусија. Така, готов, се договорено. Да. Мартина, слушајќи го, а и пратејќи го целиот период низ кој поминувавме, мене ова што го слушнав од господинот Буер Османи, ке ме прости, меѓутоа ми делуваше на еден добро пишан и елабориран документ на реформи, кој што го нарекоа 369. Так, мислам дека внимателно заприметив 3 опфаќа изборите во Македонија, кои што били исклучително
нели во ред, так, чисти, фери демократски, како фери што спомена, демократски так. И така натаму. Uh-huh. Јас не би се сложила на таа, на таа тројка, јас гледам со една огромна нула. Ние во тие избори, уште во предизборната кампања, веќе знаевме дека од надвор ЕУ и Америчкиот амбасадор беа поприлично заинтересирани да им се помогне на овие луѓе што ги донесоа како влада да бидат победници, и така излезе. Како се случи тоа, на долго и на широко, они не победија на изборите за еден глас, меѓутоа се роди некоја си платформа, нели, дојде како дојде и ова гарнитура стана влада. Добро. Значи, баш не би можела да се сложам со изјавата на Европската унија во тој период. Али добро, тоа е тројката. А сега идеме на шестката. Ајде. Тука е бугарскиот договор за добрососедски односи, според мене, и ветениот албански јазик, кој што е, ви сами се уверивме, веднаш после македонскиот, си се обраќа, веројатно дека полека и тоа ќе се протне. Значи, и во двата случаеви, на оваа шестка, ќе речам, добрососедскиот договор еднострано ни овозможува некому да има добивка. Ние како немам јас ништо против добрососедските, да се разбереме, односи. Со сите земји сум се изјаснувала дека една еквидистанца сакам да се одржува. Меѓутоа, овој добрососедски договор помалку или повеќе не прави да бидеме губитници. Исто така и воведувањето на службениот албански јазик, за кој што нели дополнително ќе имаме представа што и како ќе се случува. Е, сега деветката е чисто извештајот, нели, и надежта дека Европската унија ќе ни даде некој поспецифичен предлог за препорака за влез во истата. Сума сумарум, Мартина, според мене, велам, се во ова што го видовме и графиконот што оддалеку ни се покажа, се уште е само едно големо ке. И тоа е тоа што мене ми смета. Што овој вниманието на овие 10 месеци беше на овие три точки, кои што не знам колку за Македонија беа битни. Транспарентност нула ќе дадам, инклузивност нула ќе дадам. Имам право така да се изјаснам, нели? Аз така гледам на ова. Мислам дека со молчење на нивни специфичен начин во согласност со договорот што го направиле со Европската унија и со дел од НАТО, еве да кажеме, или со Америка, не е битно, ги реализираат работите онака како ги реализираат. И сега велиме тука треба да се граѓанските здруженија вклучени. Јас искрено, бидејќи спомна господинот Бујар Османи нешто околу менување на некој закон, и не знам дали беше ќе ме коригирате околу изборниот закон или од собранискиот деловник, нешто во тој контекст, јас мислам дека треба оваа влада да свати више дека народот полека, но сигурно бара менување на изборниот законник. Да. Хитна промена на собранискиот деловник, оваков каков што е, апсолутно дека огромен број од народот немокен да го нели, на сите седници гледаме, не се согласуваме, меѓутоа се повикуваат на него и ние сме ставени пред свршен чин. Значи, би сакала да допре до нивните уши ова што го кажувам, дека ова се работи кои што исто мораат да влезат во тие реформи, ако, нели, ако се работи и понатаму на истите реформи. Би сакала околу судството, кое го спомна, дека сите овој те
теоретски пишани работи се завршени. Би сакала тука да ни се одговори што е со 40% судии, начинот, нели го спомна господинот Бујар Османи, набирање на судии, меѓутоа ние знаеме дека имаше варијанта 60% со завршена судиска академија, 40% без завршена судиска академија. Значи, да ни се објасни дали е тоа самоволие на некој, на самата влада, или тоа го одобрува Европската унија и зошто го одобрува. Бидејќи се спомне и Венецијанската комисија, поточно дали Венецијанската комисија го одобрува и зошто истото е одобрено. Значи, не се сложувам и со тој начин. Тука, за повеќе работи, ќе речам, има едно големо ке, меѓутоа од моја страна има и едно големо но. Но во смисол, сите овие работи кои што мене ми делуваат, вели некој ги сработивме, а народот не гледа сработено, значи гледа една пишана теоретска замисла и така натаму, која ке се реализира, Европа ја поддржува, но кој е условот? Што е најбитното според мене, Мартина? Се се прави само да се смени името на оваа наша Македонија. И јас апсолутно не можам да видам напор, не можам да почувствувам ефект, иако сметам дека требаше сосема другачи. Очекував нешто сосема друго од предизборието на оваа влада, на оваа гарнитура, ветување во однос на економијата, на платите, на животот на луѓето и така натаму, ама еве бидејќи одбрав да дискутирам за пресконференцијата на господинот Бујар Османи, мислам дека се изјаснив толку колку што заприметив, слушнав, разбрав и ви благодарам за одстапениот простор. Бидете поздравена, тоа е моето видување. Така, ви благодарам. На оваа проблематика. Ви благодарам и вам за вашето јавување. Имајте убав и пријатен ден и убав викенд. Одиме со следниот гледач. Добар ден. Повелете, во програма сте. Дали имаме гледач на линија? Добар ден. Добар ден, повелете. Добар ден, Мартина. Повелете. Господина пред малци. Да. Господина пред малци, зате ме простор од вашова емисија, исто кога Бујар Османи. Добро. Молам малце, да кажете да бидеме што по-конкретни. Не можеме се да се зафатиме све што кажал и не кажал и све што било пишено и не пишено и каде ќе не биде крајот. Во ред. Ајде сега. Во врска со ова експозе на Бујар Османи, јас како човек, како граѓанин, прво што сакам да го пофалам, да кажам дека одлично го знае македонскиот јазик, многу, многу убаво литературно се изразува и така треба и нашите други политичари, па и новинари, и други експерти, кои што настапуваат јавно, да се го употребуваат македонскиот јазик. Значи, во тој однос, ученичка чест, за господинот Бујар Османи. На дарбарите кои што не беа прикажени, секако не можеме да видиме. Да, извинете, господине, ве молам тонот на телевизорот на малете, го за тоа што фонија се создава. Извинете. Ајде. Одма. Ајде. Одма, извинете. Повелете. Меѓу другото, да не се распринувам многу, тама спомна нешто за Собраниската работа, за правилата во Собранието, за деловникот и така натака. И што ми ке зеда в збор, сакам тука да обрнам едно внимание на кое што тежиштето треба. Добро. Војдни на Собранието и сите кои работат на таа проблематика да обрнат поголемо внимание и го решат. И други па сме се јавил на таа тема,
Тој собранијски правилник е донесен уште, мисля, 2008 година. И чудно, чудно, многу чудно ми е како пратениците во тоа време можели да донесат правилник со кој што собранието практично се блокира во својата работа. Ете, например, имавме пред неколку години еден кој што читаше, тој што собранијскиот спигер, читаше поезија и со молчењето, значи по собранието, во деловникот пишувало и молчењето било дискусија. Со тоа не знам колку дена се блокираше работата на таа една комисија. Понатака, исто така, по деловникот можело, значи, да се пише, да се даваат реплика на реплика. И на тој начин работата на собранието се блокираше со недели, со можда и со месеци, така натака. Отоа и начинот на формирањето на групи, подгрупи. Добро. И на тој начин исто така се блокира. И многу уште работи има кои што во тој деловник треба да се пречистат. От и бакви начин на собранието на вистина не одговара и ова е една голема, голема загуба во тоа работене на собранието, да не сугодја на закони и така натак. И граѓаните нас не револтира, оти кој ќе видам некој по 10 пати овој реплика на реплика ни кажува, или пек и таму чита поезија и така натак. А сме ги избрали да работат и затоа се и платени, тоа јако платени, и наместо да земаат да ги читаат законите и да дискутират независно кој од која партија е, нека и од партијата која што е на власт, али пратеници да учествуваат во донесувањето на законите, а не тамо да дремат, да читаат вестници, да гледаат други работи, а да не учествуваат и така довеѓат до тоа на некои закони има потреба након година пет да се менуваат. Како што беше случајот на телевизија, не слушавме еден закон за просвета, за култура, или беше 29 пати променуван законот во тек на 2 години. Што е тоа? Тоа е смешка, една наистина невидена смеја. И ако така работи собранието наше, тогаш ќе немаме ни Европа, ќе не прима нити било кој друг. Благодарам што слушавте. Ви благодарам и вам за вашето јавување. Бојер Османи, Македонија останува посветена на реформите и имате можност да зборувате на тема која што вие ќе одбирате секако. Се што сметате дека треба да се прокоментира токму денеска во ова денешно издание на емисијата. Во тек одиме со следниот гледач. Добар ден. Мартина. Добар ден, повелете. Настопи на телефон, поздрав за тебе и гледачите и наравно. Благодарам. Поздрав и до вас, повелете. На екипата ваша. Многу ми е криво да зборам за братучет ми, Бујар Османи, братучет ми е, како политичар. Он е многу јак хирург и не требаше тоа да го направи. Подобро е, поголеми гестовите праеше како хирург, колку политичар. Добро. Политичар е трцилаж. Ако не биде трцилаж, не може да биде политичар. Добро, може би се пронашол и во таа сфера. Што знам, ја му рекал, отиме, па викам, ме собра, вика и така. Викам, ма дај откажете, ама не може да се откажете. Ти влегуваш, даваш еден ден да влегуваш во Оро, после даваш два, да влегуваш, ама не може. Така да, он е, можем да кажем дека умерен политичар и во главам искрен. Значи, тоа што го кажува, тоа што го мисли, освен некојаш ако не е потечи притисок, што мора да каже така, а и тоа му е добро што он не го кажува директно, туку малце наоколу, и кој разбра, разбра, кој не. Меѓутоа, ја и на друго сакам една мова. Ајде. Мартина. Првата гледачка се обрати до вас и до нас да не сме правили муабет за незиниот муабет. Што значи тоа? Значи, ако она кажува лаги со вагони, он ова да не ја критикуваме или да не ја така, да не сака да се коментира, да.
да не ја реплицираме. Незиниот коментар, да не се дава коментар на незиниот коментар, добро? Да, ама не е тоа тоа. Ако сме демократија, ќе дозволиш и да се реплицират и да им реплицират некому. Не она само шири лаги, шири омрази, по сите, буквално по сите медиуми ја слушам. Добро. И така престана еднашка да стави само отров. Ако изгрешил нешто СДС да не иде, нека ти ги прави работиме само со СДС. А не нас да не малцесира тука што било. Не го подозувам да помане, а неам ни против СДС. А од друга страна, отров. Немате? Не иде тоа така. Друго е нешто, пошто е подразно, че не за вчера. Бев до Хавара си и имам ја некое си право за користење на патарини ве бесплатно да ги минам из Македонија. Ја за прв пат ова година подносов барање, уште во ноември месец, и да на секретарката одружение од тама да ми следи тоа све што треба, стика други податоци си имаш ма тама. И денеска таа картичка не е готова. Меѓутоа, јас добив уште пред 2 месеца на книжка на легитимација, кои се генералите тамо. Тип на возилото, регистарски број, све, боја, тип на кој, све, значи, име и презиме моје, слика моја има тука, дека имам право на патарините да поминам бесплатно. Меѓутоа, треба да имам и она електронска картичка. Меѓутоа, ние за електронската картичка се уште не сме подготвени, затоа што сегде има луѓе по патарине, венели. Да. Што ја спушти и што ја дига рапата. Така, да. Ако ја имам таа картичка, да, значи, ќе си го ставам тамо сам и ќе се отвори рапата и ќе се затвори кој ќе го мјас. Меѓутоа, покрај тоа, уште не се ни готови овие картички, електронските. И тој последната патарина што е према квартирата Кокода, после Велес, упорно вика, мора да има таме. Господине, зошто морам да имам? И ева ти овдека, а прашите ви во вашата дирекција, вашата управа, зошто не се готови тие електронски картички? Да. И кои ќе бидат готови? Мене ми е речено, ева и документ имам, дека не ќе платите за 60 евра. Вика, зошто викам да платим? Вика, за тоа што ја немате. Ако ја имам електронската картичка, што ќе биде? Па вика, со нејзе се отвара. Е, па вика, ако ја отварам, ја со нејзе, што мара да ми е тука? Ајде, вика, напочите, вика, ме работно место. Еве, имам, па не ти ја дам. Вика, ајде, да видиме. И престанам, а пак ме натрава платим 60. После на враќање, истата песна беше, меѓутоа бев малце поупорен, да не кажем по-безобразен, и ме пуштија и пред Велести, после Велести. Бламо не направија моја бето обшто кај предскупи, да. Кај аеродром. Тука, така да. Така да, малце не мазатират или не ги знаат работи луѓево, или нека биде добро информирани, и со така ја кажа во секретарка, ти ја она вчера реагира, и ќе биде на порадака што ќе биде. Добре. Така да, уседнаше ќе се навратам ја со првата тема, да ги оставиме политичарите, овие што во ТЕК се на владата, да направи реконструкција мала, треба да направи премиер Заев, така да ги одат работиле напред, за 10 месеци не се прават огромни резултати, затоа што огромни прљаштини предходната влада остаи. И додека таа предходната, додека ги разшират тие предходните прљашни ќе ги направи, треба малце време. Дали тоа или тоа да го направи? Така, добро. Така да, ја мислам дека све ќе биде како што треба. Така. Поздрав и се небо. Ви благодарам за вашето јавување. Имајте убав ден. Бујар Османи, Македонија останува посветена на реформите. Проследивме и пресконференцијата токму на вице-премиерот за европски прашања Бујар Османи. И втората тема, можете секако да зборувате за оно што сметате дека е важно денеска да се прокоментира. Одиме со следниот гледач. Добар ден. Ало, добар ден. Добар ден, повелете. Бујар Османи, Македонија останува посветена на реформите. Добро е Македонија да биде посветена на реформите. Ама не оди така.
Се е каша попара. Uh-huh. Само обичниот граѓанин никој не го слуша. Uh-huh. Туку имам за прста тема. Добро. А сега слободна тема за ќе зборувам за здравството. Ајде. Од 11 август 75 година јас сум по сите болници. И Скопје, и Охрид, и Прилеп, и Велес, и Гевгелија, и на крајот и моје Кабадарци, што стално одам таму. Секден сум била по сите градишта. Секден сум услужена од лекари, од сестри. Ама, ќе кажам, 60% има лекар што ќе те прими, што ќе ти објасни се и се што. Има лекар што не ќе да те прими, а отвара вратата и вика, шо ти е? Како шо ми е? Имаш ли кантала? Имаш ли дек? Треба ли да слезам? Треба ли да кажам се? Или пред 20 души у хоро ќе чекат? До каде ќе одиме? Човек ќе испати дал крв во дрвата. Да, господи, се прекинува линијата? Се прекинува линијата, тука ќе... Молам? Велам, линијата се прекинува? Е, како се мојата линија се прекинува? Зошто се прекинува? Еве, ја вас не слушам. Добро. Вие мене ме слушате, меѓутоа имаше прекини, така што продолжете. Се додека е во ред линијата, ќе ве оставиме да зборувате. Оде пациентот ке докторката, докторката му вика, не те прегледувам. Зошто да не го прегледа? Бил со приоритетен упут. Па шо ти е со приоритетен упут? Тој човек 25 години не отишол на лекар. Тогаш отишол и да не ќе да го прегледа. Прашувам други лекари, остави ја таа таква. Каква е? Она е лекар, дала заклетва. Ка секој ќе го прими, ќе го прегледа и ќе му пружи помош. Так. Не да ви а е таква, чути, не зборуј. И директорот е од ДЗС, ќе ти избркат. Зошто да ме бркат? Ја плачам за сето тоа. Срамота, па јас убила во Скопје, доктор што не су го вишла никој пат. Тука докторот го праќаше мажот ми во Негорци бил ума. А каде тоа тука? Каде? Од кој град сте вие? Од кој град сте вие? Господја... Така, полека само. Од кој град сте вие? Дали сте се уште на линија? Добро, гледачката се исклучи. Одиме со следниот гледач. Добар ден. Добар ден, Мартина. Повелете. Одам до телевизија 24. Благодарам, повелете. Ова тема што ја ставите за Бујар Османи за реформските работи што се работа во Македонија, треба на македонскиот народ да му се каже дека не треба да кажуваат кај била примена, што не била примена. Овде се работи за една сериозна работа за Република Македонија. Реформите 369, 36 завршија, сега продолжува 9 месеци. И сега, ако некој при очи се прави слеп, да не види дека се има направена реформи, и то поголем дел од тие реформите, каде сега останува најголемата реформа да се направи во судството и обителството. Али и таму е почнато, привидејќи, ако се сеќавате, преседател на јавното обвинителство беше врлен. Сега е друг преседател. Преседател на судски, на советот на обвинители беше друг. Сега е друг. Ебе, како можат да не гледат луѓе дека реформи почнуваат да се прават? Реформите нас ни донесат големи резултати во Република Македонија. Ние како мала државичка од 2 милиона и кусур жители, ние мораме да се стремиме за да одиме во Европа. Ние не живееме на азиски или афрички или амерички континент. Ние живееме во Европа. Затоа нас не е местото во Европа. А то што сакаме да одиме во НАТО, јас неколку пати го зборувам тоа. 91 година, овој Аспару Хралевски, го носеше Никола Клусев, која прогласуваме независност на Република Македонија. Ако не беше та Америка, Македонија ќе беше поделена на два дела, и Србија и Грција. Со тоа што нека не плукаат по американците со дрвја и камење и фрлат, затоа што НАТО структурите во Македонија имаат точна цифра, вие кажувам,
980 милиони долари а инвестирано во возила, во опрема и во сите работи во армијата на Република Македонија. Ние не бараме ништо повеќе, ништо помалку, да бидеме како мала државичка заштитени од поголемите држави кои постојат околу нас, затоа што веќе ние не можеме да се изземаме од НАТО и од Европска унија кога веќе Бугарија, Грција, Албанија се членки на НАТО, еве дури и може и Косово да влезе пред нас. Сакам да ви кажам дека стратешкото значење за безбедноста во Република Македонија се НАТО структурите. Со тоа што кога ќе станеме членка на НАТО, кај нас во Македонија, она што е влезено, ќе влезе уште повеќе страни капитал, кој ќе му биде безбеден капиталот. Се уште да ви кажам право, странци да се плашат да доаѓат, затоа што нема безбедност во капитал. Треба да му обезбедиш ти да биде безбеден тој човек кој инвестира во Република Македонија. Со инвестирањето на Република Македонија ќе се вработат многу млади кадри кои што бегаат еве надвор, таа економска миграција, кои што си одат надвор, си бараат работа луѓето. Сега, јас не знам, овој народ македонски не сака НАТО, не сака Европска унија, не знам ова. Нека извини, таа првата гледачка, и ја ќе ти ја спомнам, таа нека не кажува дека има втор службен јазик. Ако знае да го протумачи и да го вработи амандманот 5, член 5 од Уставот на Република Македонија, многу прецидно и децидно кажува дека онаму каде што националностите се повеќе од 20% имат право да го користат нивното писмо и нивниот јазик. Додека со овој закон за јазиците не му се дава службен јазик на албанци. Туку се прават до прецизирање на некои работи во член 5 од Уставот на Република Македонија. И ја ќе ви кажам, тие се административни работи. Во судот, во министерството, во судството, во министерството, подрачните единици, онама каде што се на 20%, треба да се го, да се примаат на својот јазик административен документ. Во тие работи се работи. Никаде не пишува втор службен јазик. Уставот, барем го знаеме, и преамбулата знаеме, која е преамбулата, така да нека не ги замајуваат народот, такви се јауваат многу пати и на некој начин прават некој работи. Јас и вчерашната пресконференција ја пратев на големата представничка за безбедност и соработка на Европската унија Могерини со Бујар Османи, многу прецизно и децидно кажат дека Македонија со реформите е напред и сега ќе добиеме ние услов за преговарање без никаква точка запирка и без никакво не. И така да видиме ние на 17 како Македонија. Ние како Македонија ќе бидеме пресретни да се видиме еден ден во НАТО и Европска унија, затоа што се разбериме. Немојте да правиме некој лудари овде во Македонија да кажуваме некои работи. Добра. Собранието на Република Македонија, тоа е избрано народ. Тие ќе си работат. Не можеме ние како поединци да му даме некои права и насоки на пратениците. Се знато, тоа е, ние сме го избрале. Какво е тако? Инак извини господа, што кажа да ќе биле нерегуларни изборите. Тоа е една од реформите. Изборите, јас бев и член, и посматрач бев на тие избори, без разлика од каде, што, како, регуларно помина таму кај што бев. Никаде немаше нити точка, нити запирка, нити ништо. Така да, тоа е, ние првиот тест што го положиме, 2016 година. А вториот тест го положиме 2017 година во октомври, локалните избори. Покажа и докажа дека слободна и право на граѓаните за кого ќе гласат и како ќе гласат. Затоа реформите 3-6 се завршени, уште 9 остануваат, каде што треба да се финишира со тие
проблем е околу придавката на името на Република Македонија, така да треба малце трпение, вика и спасение, а не треба на ние во 9 месеци ова влада требала да направи се и се што, па не сме ние со чарното стапчето да го направиме, да се разбереме. 11 години урниса на Македонија. Добро. И ние сакаме одненаш за 3 месеци, ајде да привршуваме, бидејќи да, немаме ни многу време. Ви благодарам и вам за вашето јавување, да не се повторуваме секако, да бидете поконцизни, се со цел да можат и што повеќе гледачи да се ват. Режија, дали имаме време за уште еден гледач на кратко да пуштиме? Имаме, Петар Христовски Пепи. Увелет. Краток и јасен, аман, добро. Аман, аман. Вака имам предлог, најдрага колешки, најубава. Имам предлог да направиш наместо две у очи у очи 4 минути да има. Добро. Предложи таму, кај главните. Добро. Тоа мисли, вака не може вака. А на првата, одма краток јасе. Не Америка, не ЕУ ја донесува вас. Бомбите ја донесува, вистината ја донесува, животот го донесува. Добро. И така натаму. Тоа е факт и нема ништо друго. Толку краток и јасен и... и поздрав од Пепи до сите. Добро. Ви благодарам за вашето јавување. Поздрав и до вас. Имаме ли време за уште еден гледач? Добро. Тука ќе направиме кратка пауза. Во 12 часот следуваат најновите информации од Македонија и од светот. Веднаш потоа се и рекламниот блок. А ние се враќаме по рекламниот блок, повторно со темите на кои што продолжуваме секако да коментираме. Останете со нас.